Probaj седни меѓу некоја од децата, пробај да му изгодиш бар малку од тоа злото што се всадило во нив. Што мислиш? Да беше обратно? Наместо ние што ги стрелавме, тие да не стрела нас? Ништо не те разбирам. Зошто мртвите да ги стрелат на живите? А ти, Джиджи, никогаш ништо не разбираш. Ти велам да беше обратно. Дали денес ние ќе бевме народните херои во војната, а? Кој знае, дали вечно ќе биде вака? Вечното славење не бива само со сила. А што ако нешто се измести во нашата историја? Како народ да не можеш да го направиш среќен, не знае од што бега. Сака да избега од нас. Тие, да, тие се луди. Тие против нас. Мајде ли се вола! Кој е овој брате Ангел? Не знам. Сигурно некој пристор. А не. Види го, сигурно е демонот на темнината. Тој ке дае. Види го, тој е. Тој е, сигурно тој е. Време! Тие против нас. Будалишта! Тие! Пазарен не можат да разберат дека ние сме вечни и дека никогаш нема да се разпаднеме! Никогаш! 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 Здраво, шефе. И понатаму ништо не работиш, а? Само читаш и чекаш некој друг да ти ги заврши работа. Кој работа? Државник. А што им недостатува ние? Се е мирно во градот. Па баш поради тоа дека е се мирно. Ти мора да направиш да не биде мирно. Они од Скопје заборавија на нас.
Им бевме интересни додека ги стрелавме студентите и оттогаш. Ништо. И што работиш ти? Му оставаш време и простор на народниот непријател да се подготвува за нешто. А зашто да се подготвува народот, другарке Загариева? Не знам, но мора да има нешто. Но за друго дојдов кај тебе. Виде каков скандал се направи во неделата кога со најголема тага го погребувавме другарот Билбилџиски. Како? Другарке Загариева? Голем! Кога ужалената поворка, длабоко погодена од прераната смрт на другарот првоборец Билбилџиски, минувала покрај споменикот на стрелните струбички студенти, видела чудо и се згрозила. Го видела најубавиот споменик на нашите гробишта. И внимавај, на гробот имало отворена книга. И што сега? Па како што сега? Како прво, ќе напишете неколку антипаралелни згради, како второ, ќе затворите неколку мина и како трето тоа чудо од споменик мора веднаш да турне. Добро, значи, за почеток честитки за премиерата. Конечно се случи, беше еднаш. Публиката реагираше онака како што реагираше. Ми се чини дека одамна не сме имале полн салон, кога станува збор за големиот салон на Струмичкиот театар, и одамна не сме имале таков аплауз кој што трае толку долго. Колку Горан Тренчевски како режисер е задоволен од тоа што вечерва се случи во Струмица? Публиката пред се показател за успехот на една представа, преполниот салон, реакциите и целосниот резултат покажуваат дека направивме еден одличен репертоарски потех, заедно со актерската екипа која навистина даде максимум од себе, заедно со прекрасниот драмски текст кој што произведбата ја доживеа токму на Струмичката сцена, и јас како режисер морам да признам дека целосната концепција и претходната визија на проектот и целата замисла за представата функционираа на највисоко можно професионално ниво, и од тој аспект морам да признам дека заедно со публиката сиот тој комплетен театарски чин постигна една крајна точка, една крајна целна точка, а тоа е духовно помирување со национален презник. Сега ме интересира за идејата да се работи токму овој текст и оваа тема која што за Струмица е многу болна, и тема која што, како што велите во самиот пропаганден материјал за представата, тема за која што се зборувала, од друга страна исто толку и се премолчувала. Опфатени се повеќе моменти, разработени се повеќе вестините мотиви, иако представата е една хиперреална фикција, значи една имагинација сценска, уметноста и театарот го дозволуваат тоа, така што ние не влегувавме во на интима, во на вулгаризација на ликовите и влегување во некои непотребни сфери, така што од тој аспект мислам дека и самиот чин на одбележување на
тој јубилеј, односно 60 години од тој, за жал, трагичен настан, 1951 година, токму на 13 август, доживеа една своја верификација, на своја потврда, дека тие биле борци за национално поборништво, за една визија на интелектуално младештво и нормално за подобра иднина на македонците и за сите оние кои што сакаат да направат свој белег во оваа земја. Значи, Струмица долго ја очекуваше представата, беше еднаш, конечно се случи. Колку авторот на текстот е задоволен од тоа што вечерва го имавме пред се на сцената, меѓутоа и на крајот од реакцијата на публиката? Можам да ви кажам дека сум навистина пријатно изненаден и од посетата, од реакцијата на публиката. Секако никогаш не се посомнував дека ќе направиме лоша представа. Режисерот Горан Тренчевски направил прекрасно читање на мојот текст и направил прекрасна представа. Самата представа е таа, како што видовте, една порака која што сега ја пуштаме во етерот, како ви кажал, за оно што се случило пред 60 години. Значи, тоа е позната приказа за раследувањето на студентите. Значи, беше еднаш во Струмица, како едно сеќавање да не се заборави што може да донесе лудилото на властните. Сите власти, доколку добијат безгранична сила и моќ, прават такви работи. Тоа што го направила таа наша македонска власт, тогаш кога се формирала новата држава, не било исправно, било лошо, меѓутоа некои тогаш сметале дека тоа било исправен чин. Како што се гледа дека не само што не бил исправен чин, било тоа крај на една негативна работа која што се провлекува 6 децении низ сеќавањето не само на струмичани, туку и на сите оние кои што ја следат македонската историја, кои што ги следат сите тие процеси.